Центарот за еколошка демократија, Флорозон и Организацијата на потрошувачите на Република Македонија во соработка со невладината организација Здруженијето за перспективна интеграција и развој Рома Перспектив од Прилеп, како дел од националната кампања за промоција на инклузивно управување со водата, утре со почеток во 12 часот во центарот на Прилеп кај сад Кулата, ќе реализираат промотивен настан. Овој настан се организира во рамките на проектот «Граѓаните активен партнер во реформите на политиките за вода», финансиран од Европската Унија. Целта на промотивната кампања е подигнување на свеста кај граѓаните и другите обштествени чинители за важноста на добрите практики при управувањето со водните ресурси, како и укажување на потребата за поголема застапеност на граѓаните и граѓанските здруженија при процесот на реформите во водните политики. Кампањата врши промоција на досега спроведените проектни активности и ги презентира можностите за учество на јавноста при формирање и спроведување на локалните политики за управување со водните ресурси. Севкупната цел е поставена на неспорната премиса дека граѓанскиот сектор има ограничени капацитети за учество со управување со водите, со што процесот на учество на јавноста, како што е предвидено од страна на национално европско и меѓународно законодавство, реално е попречено, при што истите ги прави неодржливи во делот на активно учествување во креирањето, спроведувањето и мониторингот на националните и локалните политики за управување со водите. Специфичната цел на овој проект е да ги зајакне капацитетите на граѓанските организации со цел да обезбеди нивно целосно и квалификувано учество во управувањето со водите, да обезбеди соодветна заштита на правата на консументите при испораката на услугите поврзани со вода, како и учество во процесите на носење на одлуки, предвидено со националното релевантно законодавство.